Затнат одводен канал опасно ги поткопува куќите во делчевското село Очипала. Влагата веќе навлегува внатре, а на удар на водата и опасноста се најмалку четири куќи покрај патот за Драмче. Влага се појавува. Влага во шупите тука, помошните објекти. Освен ова, отпадните и водите од асфалтот постојано се во дворовите и нивите на Очипалци. Кога ќе дојде таа вода, кога ќе јурне, асфалтот го пере одгоре. Улје, нафта, секакви прљоти, мрдавштини ни одат во дворовите. А исто и во насадите. Тука оди таа нечиста вода и почнаа да ни се сушат дрвтата. Неколкуте обиди сами да се справат со затнатиот канал не дале резултати, а водата го однела и заштитниот бедем што сами го направиле. Неколку пати ја подигавме земјата и правевме насип за да ја сопреме водата и да ги заштитиме куќите и нивите, но безуспешно. При секој поголем дожд насипот паѓаше, а водата повторно течеше кај нас. Вели друг жител на Очипала. Проблемот е алармантен последниов месец, но засега решение нема. Овдешните жители помош побарале најнапред во Македонија пат, од каде надлежностите за каналот ги лоцирале во општината. Од јавното претпријатие Брегалница, од каде пред дваесетина дена на жителите им ветиле решавање на проблемот, денес излегло со следнава информација. Во соработка со територијалната противпожарна единица бевме ние на терен, но тие рекоа дека поради тоа што е замрзнато, ќе чекаме малкучка времето да попушти и се надеваме температурите веќе ќе повисоки, дека во наредниот период, на наредната недела, ќе можеме да излеземе заедно и да го решиме проблемот.